Пред ова видео сакам да ви кажам да оставите лајк и саб и ако сакате некој коментар дали да продолжам, но секако и да не кажите, пошто имам малце суво и не можете вие да кажете. Така да оставите во лајк и саб и одиме кон пет суба, така да еден голем, голем поздрав и уживај. И здраво на сите, добро дојдовте во новото видео, денеска играме, не, не играме Clash Royale, да. Играме нешто што мислам дека сите, сите, ама баш сите го имаат играно. Не мора да значи баш сите, ама имаат многу играно. И еве сам малку јас се подготвив. Ох, ми еба пиперот и во куќарчето мало што го имав. Да, што мислам да направам денеска во Майнкрафт? Мислам нешто на да собираме прво некои работи, па после да, како се вика тоа, да направам некоја куќа и такви работи. Па се надевам дека ќе се допадне овај серијал. Иначе, ако не знаете, јас порано бев Майнкрафт тепач. Вау, Майнкрафт тепач, како што ми рекол Никстер. И земав дијамантите во рака и, боже, значи, кога ќе играв Майнкрафт, цело време играв. Никако да не почнете лол да играте. Лол ако играте, запустени сте. Ко јас, на пример. Цело време се нервирам нешто и добро, сега да не преминувам многу на темата, да не скокам многу. Еве, јас сум собрав некои материјали овде и имаме crafting table, такви работи, и сега дрва ќе ги претвориме. Пак ќе најдам некоја survival баш текстура, па ќе ја спуштам и не знам што ми лага вака малце серверчево. А серијалов ќе ни се викат Светот на Никола. Баш ќе видите она јако, ќе направиме многу епизоди, лудило ќе видите. Пишете во коментар ако сакате да снимаме баш со, да снимам со некој, баш ќе биде интересно. Мислам дека прејако. Ќе правиме некои епизоди луди, такви работи. Добро, јас собрав са некое дрво овде. 300, како што се викат. О, имам овде, како се викат. Заборавам како се викат. А, имам најдено iron, што е баш кул. Се надевам дека вакви епизоди ќе ви се допаѓаат. Мене едноставно ми е супер. Ќе биде епизодава некаде околу 10 минути, ќе се потрудам баш 10 минути да ја направам. Ако она, а во следната епизода ќе правиме куќа, такви работи, јас ќе подсоберам тоаш малце повеќе работи за да сме спремни и да бидиме онака за преживување баш. Иначе, ако слушате нешто надвор, кај што пукат тапани, нешто кај што мавет, тоа не е до мене. Добро, ајде, ја име. И мислам да правам некои теми, разговор, едно друго, пошто Майнкрафт, не знам, таква игра ми е. Таква ми е играва и едноставно можам на Майнкрафт да зборувам, ау, јас имам копач. Имам копач, а користам дрвен. Ох, леле, мајко. Майнкрафт ми е таква игра што, она, можам да, како да ви кажам, можам да зборувам, ако сакам градам, ако не, не морам. Ама вака можам да направам некои теми, на пример, и да ви бидат вас поинтересни клиповите и таква работа. Се надевам дека ќе ме поддржите и дека ќе се согласуваме баш супер со Майнкрафт серијалов. Ако не ми се допаѓаат survival, да снимам оние како се викат Hunger Games или таква работа. Мене ми е све едно, посекако не играм нешто премногу Майнкрафт, така да можете, не знам до толку са, нови верзии ми се досадни многу и не знам, не ми е толку интересна Майнкрафт со новиов апдејт од 1.9. Мислам дека 1.7 беше. Е, имам овде куњи, добро, не ги отепвам крајот се. Кравулче, брато, брато. Е, потпржена. Еј, да пробаме да го турниме овој куњо. Не играм со нови овие апдејти на Майнкрафт, ич не играм што се викат. Ајде, цркни. Цркни. Што зедов? Не знам јас што зедов, небитно. Да, ќе правиме некои теми, такви работи, да не отпаднам, значи, од зборови. И баш ќе биде тоа на супер серијал, како што реков, ќе се вика Светот на Никола. Уф, майншит. Така, Еве, собрав некој дел дрва. Што викате, да направам како, не знам, некоја она, ама добро, тоа навечер ќе направам, пошто сега не ми се останува в дупка. Така да, ќе ископаме баш онака подлабоко малце и ќе биде малце поинтересно, да ќе ставиме торчови, како се викаат овие. Добро, јас торчови ги викам сад, така да не се вика точно. Пратите крит, пратите крит. Бум! Добро, чекајте се малце. Треба да направам и некој интро, баш да видите она скроз интересно. Ау, да бе, јас имам волни. Не мора да спиеме. Мора да спиеме, бе. Мора да спиеме. Имам и волни, бе. Јас не ни се сетив, не ни видов. Што ќе ми е од сега куќа? Како беше заглавено овде? Мислам дека ќе направам епизода баш 10 минути. Не мора баш, оно, сигурно 10 минути, ама едноставно сакам да ви биде на вас интересно, а и на мене некако интересно ми е survival да снимам. Порано ми лагаше и не можев да снимам, и ај вчера реков вечерта да, ај реков да уклучам, па да, шо е тоа, ако можам да снимам, баш ќе биде интересно, нема да гледаат само Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale, такви глупости. Не знам, мене Clash Royale ми се задосади полека, полека. Така да ќе морам малце повеќе да преминиме на Майнкрафт. Нема со сигурно да преминиме скроз на Майнкрафт. Ќе имат барем два пати неделно, што се викат. Не знам, мене ново во PvP ми е многу, многу некако неубо, неубо ми е. Треба да чекаш, па пак чекаш, вака, наеднаш кога ќе фатеше комбо, сигурно некој Майнкрафт тепач знае и тој ко мене порано. Многу научив Майнкрафт тогаш да играм баш PvP. И ако сакате нешто да зборувам друго да не биде во врска со играва, слободно напишете ми ако сакате. Ако не, ако го гледате до сега видеово, добро, вака добиваме, оф. Ева и пипер и све. Добро. Мислам дека е тоа тоа. А, потцепиме уште малце дрво. Мислам дека е тоа тоа. Следна епизода ќе направиме нешто куќа. Ќе најдам јас некој така, ќе најдеме заедно некое место што баш одговарат. Имаме волни и тие глупости. Така да оставете лајк, шер, саб и не заборавајте да стегнете сабскрајб копчето, пукнете го, ајде, уште малце до 500 одново. И јас сум Тарзан, ај се, еден голем, голем поздрав.